Во речниците терминот хипстер е опишан како млад маж кој припаѓа на урбана субкултура со необична, застарена облека и екстравагантен индивидуалистички начин на живот. Дачија ја преведе оваа дефиниција во електрично градско возило. Концептот хипстер претставува алтернатива на скапите електрични возила и според менаџментот на брендот има за цел да им даде на што е можно повеќе луѓе пристап до основна мобилност. Креативниот тим на брендот усвои сосема нов пристап кон дизајнот, создавајќи електрично возило кое е долго 3 метри и тежи само 425 килограми без батеријата. Ова го прави концептот хипстер 20 проценти полесен од Спринг, од кој досега се продадени вкупно 180.000 примероци. На прв поглед, дизајнот на концепт автомобилот е модерна верзија на јапонските кеи автомобили и тоа не е случајност. Краткиот хипстер концепт, потенцијален конкурент на Opel Rocks, Fiat Topolino и Citroen Ami, но изненадувачки е простран, нудејќи доволно простор за четири возрасни лица. Дачија ветува опсег од 150 до 200 километри, ако стигне до сериско производство, што може да се случи брзо. Багажникот може да се прошири од 70 на 500 литри, така што, на пример, машина за перење може да се транспортира во задниот дел. Задната врата се протега по целата ширина од 1,55 метри. Едноставните седишта се изненадувачки удобни, а наместо традиционалните рачки на вратите се користат ремени за пристап до ентериерот. Не е прашање дали, туку кога Дачија ќе почне да го произведува серискиот модел врз база на концептот хипстер.